39-тото издание на Штипската музичка манифестация Макфест е во изчекување од страна на граѓаните на Штип. По возрастните анкетирани граѓани велат дека ваквата организација е од голема важност, затоа што Штип со години е домакин и на ваквиот настан. Оно што тие додатно го истакнаа дека во минатото ти имале многу вакви настани, па тогаш младоста споредбено со сега била поинаква. Најубаво е за млади, за стари, најубаво е тоа. Немате никаква разлика, за неедно време имаше учителска гимназијата, сека вечер имаше игранка, корзо, сега ништо немате. Кафичите, телефон, лаптоп, оќе работе. Супер е, одлично е. Значи, ко се случува нешто низ градот, добро е. Значи, младите, средните тие исто одат. Меѓутоа, стварно нема многу народ. Ние живееме тука на едносмерната улица, сега шеталиштето. Уште редко така да одат луѓе, ама ќе се навикнат. Гледам и од друга страна за викенд довагат, па ќе се оправе. Мислам, добро е, кажаме, и за младите. Па мислам, може има и 30 години. Па оно е веќе и традиција, шом се секоја година одржава, мислам дека од тука нема да го искоренат. Па секоја година мислам дека има. А са како е, шо е? Абе, важно е за младите да има народ, движење. Тоа е било на времето кој имаше народ и кој се доваѓа од страно. Инаку на овогодинешната манифестација Макфест ќе се представат повеќе уметници со своите вокални способности, а веќе од утре ќе се крени Макфестовото знаме во самата општина.